Над стотина емигранти поставија импровизиран камп во така наречената ничија земја меѓу Србија и Хрватска. Тие бараат премин во Хрватска и понатаму кон други земји на Европската Унија. Хрватската полиција распореди специјална единица за справување со нереди со цел да ги запре мигрантите, вклучувајќи жени и деца да ја преминат границата. Дел од мигрантите застанаа пред полицискиот кордон, барајќи отворање на границата. Ахмет, мигрант од Иран, вели: And this is the last way. We want to stay here until we die. Maybe they open the border and let we go. Just we want go from Serbia because they don't support us. Самир, исто така мигрант од Иран, пак додава: I think this is new to many that we're getting together to cross the border. And this is our only plan that we have. Ирачкиот Курт Алија пак вели дека мигрантите немало ништо да ги спречи во нивната намера. Because the people all have family to Europa. I have one woman, two children to Europa. 2 years I am now see to my children. Only to camera of to video call. Според официјалните податоци има околу 4.500 мигранти во редовните кампови во Србија. Групите за човекови права велат дека стотици се разместени и во главниот град Белград, како и во градчињата по должината на хрватската граница. Мигрантите поставија и неформален камп меѓу Шид во Србија и Товарник во Хрватска. Така наречената балканска мигрантска рута беше затворена во 2016 година, кога Турција се согласи да го запре приливот во замена за финансиска помош од Европската Унија и заветување за безвизно патување за турските граѓани. Но луѓето, главно од Блискиот Исток, Африка и Азија, продолжија да пристигнуваат во Србија, сега главно преку Бугарија, и се обидуваат да влезат во Хрватска и во некоја друга земја на Унијата. Оние во регулираните кампови чекаат легален премин до другиот српски сосед Унгарија, каде што се соочуваат со неизвесен процес на апликација за азил.